Празни ранци фрлени пред Министерството за образование и наука, учениците револтирани што сѐ уште немаат книги, а веќе поминаа речиси два месеца откако почна школската година. Партијата Алијанса за Албанците побара од МОН итно да го реши проблемот со учебниците за основците и средношколците. Му понудија опција на првиот човек во образованието, Јетон Шакири, или да го реши проблемот со учебниците, или да се повлече и да дојде некој друг кој знае. Веќе 44 дена од почетокот на новата година, учениците немаат книги, немаат учебници, тие се стари, не достигаат неколку страници, имаат лоши преводи, лоша содржина, а нема никаков обид за истите недостатоци да се поправат и учениците да го добијат елементарното право да добијат учебници. Сега веќе може да се вика и Министерство за уништување на образованието. Срамно е оправдувањето на министерот дека овој проблем е многу стар. Од МОН не се многу загрижени за овој проблем. Велат дека на почетокот на ноември се очекува учениците да добијат учебници. Повеќе од 30% од учебниците се целосно сменети, односно ќе бидат со нови содржини, па затоа процесот траел толку долго. За да се одобрува еден учебник, таа е постапка која треба да има законски основ и кога таа постапка, вие можете да се уверите сите тие записници, мене ми е добро и драго што досега имаат реагирано дека немаат учебници, сега имаат прифатено дека имаат скрипти, некои ги нарекува дополнителни материјали, но добро ми е тоа што образовниот систем, кога видов како министер дека не можеме да стигнеме со постапката од делот на педагошката служба, од делот на комисиите, од делот на рецензентите, од делот на тие што треба да реферираат, од сите тие други делови, зашто ние сега завршуваме една постапка која за основното образование. Друг проблем за кој денеска алармираа наставниците е зачестеното насилство меѓу учениците, носење на ножеви, остри предмети и наркотици во ранците наместо книги. Од Алијанса коментираа дека не е чудно што во празните ученички чанти, наместо учебници, да има место за алатки на кои не им е местото во училиште.